Дали знаете дека околу 15.000 турски војници и башибозук под водството на Бахтијар Паша почна офанзива против Крушево и Крушевската република? Штабот на крушевските востаници, по добиениот ултиматум од Бахтијар Паша за да се предадат, одговориле: "Востанавме за да се бориме за извојување на слобода за Македонија, а не да се предаваме." Но кога градот се најде во безизлезна состојба, штабот нареди востаниците да се повлечат со цел да се зачува градот од разорнување. Во жестоката битка загинаа 32 востаника, меѓу нив неколкумина се самоубија. Крушевската република падна утридента во борбите на преминот Слива и во местноста Мечкин камен. Дали знаете дека земјотресот со епицентар помеѓу Пехчево и Кресна, што се води како најсилен на Балканот и еден од најсилните во Европа, откако се вршат современи мерења, се случил во предпладневните часови на 4. април 1904 година. Предизвикал големи штети во радиус од 40 километри. Од него бил оштетен и Рилскиот манастир, а еден загинат има дури и во Солун. Сепак, бидејќи на потресот тој ден му претходел еден уште помал, луѓето веќе биле излезени од домовите и бројот на загинатите е релативно мал за толку силен земјотрес. Се смета како најсилен земјотрес на Балканот и еден од најсилните во Европа откако се вршат современи мерења. Имал интензитет од 10 степени по Меркалиевата скала и магнитуда од 7,5 степени по Рихтер, па бил многу посилен од, например, Скопскиот во 1963 година.